Високите сметки за електрична енергија и непомошта од страна на државата најмногу се чувствува во помалите општини. Како што истакна градоначалникот на општина Карбинци Виктор Паунов, сега пристигнатите сметки за струја се 5 до 6 пати повисоки споредбено со сметките од претходно, а врските остануваат исти да се сервисираат потребите на граѓаните. Вели, ако не помогне државата, многу од институциите нема да продолжат да функционираат. Општина Карбинци се уште како добавуваш за електрична енергија го има Евана. Ние во два наврата имавме два обиди за тендерирање и јавна набавка за приватен добавувач, меѓутоа оние понудени цени кои што ги добивме се крајно високи и крајно би рекол и несериозни во однос на она што навистина е потребно за институции како општините, како Карбинци. Се работи за неколку понуди кои што над 30% вклучија маржа во однос на цената која што е на берзата. Така да во овој момент нема ништо ново, нови план. Ситуацијата е сериозно алармантна. Ние веќе добиваме сметки повисоки за 5 или 6 пати во однос на она што сме го плаќале во минатото. Така да се надевам дека ќе излезе и владата со некоја конкретна мерка. Вака нема да продолжи да функционира ниту една институција во државата. И покрај состаноците и дискусиите со владата, Паунов истакна дека досега нема прифатено ниту една од побараните мерки. Тоа една мерка која што ја баравме не е одговорено позитивно. Едноставно се игра некој пинг-понг варијанта која што не ни одговара ниту на општините, ниту на државните институции во тој домет, така да немаме ништо конкретно досега. Има најави дека еве разговараме, се спремаме, правиме план, меѓутоа до овој момент сметките се стигнуваат за електрична енергија, ние се мачиме да ги платиме. Кратиме од граѓаните, кратиме од проектите кои што сме ги ветиле дека треба да ги реализираме. Едноставно ситуацијата не е добра. Јавните предпријатија се најмногу оштетени и опфатени со оваа криза, така да еве пак ќе напоменам, очекуваме некоја поконкретна мерка од страна на државата. Паунов очекува соработка со државата и преку комуникација да се изнајде решение кој ќе помогне и на општините и на институциите.